За 7 дена, директорот на Државниот просветен инспекторат Томе Спирковски ќе треба да одлучи дали ќе му изрече дисциплинска мерка на инспекторот Ѓорги Илиевски. Предлогот Илиевски да биде санкциониран денес го донесоа членовите на дисциплинската комисија, откако во тензична атмосфера 4 часа го критикуваа Илиевски дека го прекршил етичкиот кодекс, кога пред јавноста обелоденил како што велат доверливи документи. Инспекторот одлуката на комисијата ја слушна од новинарите, бидејќи него лично не му беше соопштена. Стравува од отказ, но вели правдата ќе ја бара и на суд. Јас уште 6 месеци одам во пензија и ќе добијам отказ. Ова ќе биде добро за историјата, добро ќе биде за пишувањето, за правдата што се случува тука. Очекувам такво нешто, ништо друго. Вакво нешто јас чекам одлука да добијам. Нам се да добијам одлука да ја чекам горе, седнува таму и еве, не знам јас. И пазите како може јас како инспектор кој што води против мене поставка, јас да не знам сега одлуката што ја одлучам. Од комисијата пак само кусо одговорија дека предлогот за дисциплинска мерка ќе го поднесат до инспекторатот, а дали и каква казна ќе добие Илиевски ќе одлучил лично директорот. Директорот треба да одлучи во моментов, значи дали ќе поведе дисциплинска постапка или не, дали ќе изрече дисциплинска мерка. Предлогот е дека има прекршок, дека е сторен прекршок и согласно тоа му се предлага на директорот да изрече дисциплинска мерка. Инспекторот Илиевски се терети дека го прекршил етичкиот кодекс, со тоа што пред медиумите неодамна обзнани дека високи функционери на ДУИ противзаконски се стекнале со високи наставно-научни звања додека биле на функција. Случајот се однесуваше на министерот за образование Арбер Адеми, заменикот министер за внатрешни работи Агим Нухиу и директорот на Државниот завод за индустријска сопственост Сафет Емрули. Имено министерот за образование и наука бил унапреден од асистент во доцент во период кога му мирува работниот однос на Универзитетот во Тетово. Иста и состојбата со унапредувањето од доцент во вонреден професор на Агим Нухиу. Третиот функционер Сафет Емрули бил унапреден од помлад асистент во 2010-та. Во 2013-та станал доцент, а минатата година и вонреден професор. Случајот со спорните дипломи кој го обелодени Илиевски се најде и пред Народниот правобранител, Хелсиншкиот комитет за човекови права, а веќе го разгледува и антикорупцијската комисија. Инаку интересот во јавноста за денешната дисциплинска расправа беше голем, но медиумите буквално беа истерани и од канцеларијата каде заседаваа инспекторите, па дури и од објектот во кој е сместено министерството. Иако во повеќе наврати апелиравме да ни биде обезбедена просторија каде ќе може да седнеме поради жешкото сонце, надлежните 4 часа не оставија да стоиме пред вратата на зградата.